Благојчо Иванисов од вчера е новиот раководител на јавното претпријатие Македонски шуми, Шумско стопанство Согово Кочани. Доаѓа на местото на досегашниот раководител Орце Димитров. Диванисов 32 години работи во Кочанското шумско стопанство како шумарски инженер, но ова не му е прво искуство како раководител на Шумско стопанство Согово. Таа функција ја извршуваше цели 8 години, со прекини беше раководител од 97 година, а потоа 2002 до 2007. Како раководител на јавното претпријатие Македонски шуми и Шумско стопанство Согово, кратко за Канал 8 рече дека тековните обврски ќе бидат завршени одговорно, а граѓаните може да бидат слободни, бидејќи нема да имаат проблем со снабдување со огревно дрво годинава. Инаку, во општина Кочани во изминатиов месец дојде до промена на раководствата на повеќе установи, здравствени, училишни и културни, меѓу кои на Општата болница, Здравствениот дом и Центарот за јавно здравје, Центарот за култура Бели мугри, како и на основните училишта Свети Кирил и Методиј и Никола Карев и на Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Промена на раководните места имаше и во Виница, на Здравствениот дом, како и на полициската станица. Во наредните денови ќе следуваат промени на уште некои установи за кои Канал 8 дополнително ќе информира.